Проектот промените започнуваат на локално ниво и имплементирано Сдруженијето за рурален развој, Лак Агро Лидер, и главна цел на проектот е да се истражи степенот на скриената економија во земјоделскиот сектор во Пелагонискиот регион. Дел од активностите кои што се спроведува се креирање на неформална мрежа на граѓански организации за борба против скриената економија, истражување на терен и подготовка на документ за јавна политика, степен на намалување на скриената економија во земјоделскиот сектор во Пелагонискиот регион. Овој проект е финансиран од Министерството за надворешни работи на Кралството Норвешка. Вкупно 33% од бруто домашниот производ на годишно ниво да во државата отпаѓаат на сивата економија. По однос на ситуацијата во земјоделскиот сектор, нешто повеќе од 40.000 ангажирани лица се ангажирани неформално само во земјоделието. Тоа значи дека повеќе од 50%, околу 51-52% отпаѓаат на неформално ангажирани лица во земјоделство, шумарство и рибарство, за разлика од сите останати неформално ангажирани лица во останатите сектори. Поради сето ова, препорачливо е најбрзо формализација на неформалната економија и сузбивање на даночните затајувања, од причина што во овој случај би се довело до поголеми даночни приходи во буџетите на општините, а со тоа општините и институциите би овозможиле подобри услуги за граѓаните и поголема социјална и здравствена заштита. Како резултат на сето ова, се препорачуваат неколку препораки кои што се однесуваат на државата и државните институции. Треба да имаат поголема контрола на компаниите кои што работат во земјоделскиот сектор, понатамо поголема институционална одговорност и доверба се клучот за скенирање на скриената економија во земјоделскиот сектор. Граѓаните кои што работат над 1 хектар земјоделски површини, како и компаниите, задолжително да бидат пријавени како правни субјекти, бидејќи со скриената економија. Компаниите кои што работат во ова област добиваат многу малку, за разлика од тоа што најмногу губат ангажираните лица и државата. Сето ова што го зборуваме за Пелагонискиот регион, од вкупниот број на лица кои што беа испитани со прашалниците, само 5% се регуларно ангажирани, значи со договор за вработување се ангажирани во земјоделскиот сектор, за разлика што од високи 95% воопшто не се ангажирани со никаков договор. Како можност да го направиме во наредниот период, следи значи да се регулираат земјоделските пазарите на земјоделски производи. Тоа е една од мерките која што треба да се направи, за да се ова неформална економија и тука се собира даноците онака како што треба да бидат собрани, понатаму во елиминирање на продажба на земјоделски производи на нелегитимни, односно нерегистрирани откупувачи, посебно во периодите кога е актуелна бербата на истите, давање можност на физичките лица да можат да ангажираат работници, посебно во делот на тутунопроизводството, исто така и во бербата на градинарските производи во текот на есенските месеци. Во делот на сточарството има голем и сериозен проблем, затоа што посебно во продажбата на жива стока, генерално продажбата не оди генерално кај кланиците, односно откупувачите на и преработувачи на месо, него оди по приватни физички лица кои тој откуп го прават нелегално, од една страна, од друга страна се јавува проблем, а тоа е проблем понатаму во можност во делот на поддршка од страна на државата преку директните плаќања да тие бидат ставени во недобра ситуација, затоа што самото давање на тие директни плаќања е поврзано со продажба на млеко или месо на познат откупувач, и во тој случај и нивниот финансиски ефект е помал во однос на тие директни плаќања, значи имат помала субвенција во однос на останатите, каде што тој дел е регулиран посебно во млекопроизводството, значи таму откупот е
генерално врзан кај познати откупувачи и познати преработувачи на млеко и најголем дел од млекото оди там. Доколку бидат овие работи елиминирани, значи да се најда можности и форми како да се прибават тие даноци, се надеваме дека и даноците во обшините и во државата ќе бидат поголеми и на општо добро ќе биде на целата заедница и на општија, на сите граѓани во Прилеп. Зошто се скрие на економија? Затоа што тој тип на производство никаде не е евидентиран и тој приход никаде не е евидентиран. Затоа што треба? Треба да се направи фискализација генерално на земјоделските пазари. Зошто да не му биде исплатливо? Затоа што сепак ќе биде ставени во една рамка кај што ќе биде регулирана таа работа. Значи ќе се знае колкава количина продал и нема да продаваат по цена на големите, кој ќе го продава на големо, цената е помала, за разлика од продажбата на мало. Значи, ако едно кило пиперки се продава по 25 денари или по 28 на големо, на откупувачите, на зелениот пазар колку е цената на пиперката? Еве, знаеме, значи, отприлика испод 40 денари никогаш не било. Еве, во овие изминати години. Значи, и тој ќе си ја добија 40 денари, на 40 денари ќе си плати данок, кога ќе има можност да биде учесник во продажбата на пазар. А сега тие работи на пазарите, знаете кој ги продава и кој ги... Така, знаеме кој ги продава. Ги продаваат трговци. Купуваат, препродаваат и... Прекупци. Оно што може да го купиме и нормално. Значи, не е нашиот земјоделец заштитен на тој начин. Нашите производители не се заштитени на тој начин. Од една страна се ставени во една неповолна ситуација и доколку им биде овозможено да можат да продават, можности има. Меѓутоа, мора да држат тезга цела година. Како ќе ја плати цела година, него му треба месец, два или три. Исто така фрапантен податок е и делот со инспекцијскиот надзор, односно голем дел од испитаниците знаат дека и биле сведоци на тоа дека имало инспекцијски надзор, иако во компаниите и во областите во кои што се неформално ангажирани, меѓутоа немаат податок што се случило понатаму со тој инспекцијски надзор, кои биле препораките на одите, дали имало казни или не, а пак од друга страна кажуваат дека инспекцијскиот надзор не излегуваат на терен во периодот од 4 до 7 или попладне од 17 до 20 часот, кога реално и највисок процент на неформално ангажирани лица во земјоделскиот сектор. Односно, работното време на инспекцијскиот надзор е од 8 до 16 часот, а тогаш е всушност и најмал процентот на неформално ангажирани лица, односно скриена економија во земјоделскиот сектор. Бевме фрабантни податоци и информации, односно 95% од компаниите кои што работат во земјоделскиот сектор и се занимаваат со земјоделска дејност, сметат дека скриената економија и ангажирањето на лица на неформален начин не представува ризик за нивната компанија, а пак од друга страна, оштетени се лицата кои што се неформално ангажирани, бидејќи не им се плаќа толку колку што се договорени, иако го сработили нивниот дел од работата, а од друга страна, оштетена и од општината, која што не добива даноци, конкретно данокот персонал делот од персоналниот данок кој што оди во општината за да може да ги задоволи потребите на сите граѓани за подобри услови на живење за целата заедница.